Во рамките на годишната програма за работа на Сдруженијето на пензионери од Кочани, на крајот од годината, традиционално се организира концерт на народни песни, музика и ора, на кој настапува фолклорниот ансамбл, музичката група со своите солисти и оркестарот од народни инструменти. Според најавата на председателот на Сдруженијето на пензионерите на Кочани, господин Георги Серафимов, традиционалниот концерт ќе се одржи на 8 декември, сабота, со почеток во 11 часот во салата на Центарот за култура Делимогри во Кочани. Се очекува концертот да биде посетен од голем број пензионери и граѓани нашиот град, бидејќи влезот е слободен. Според Серафимов, тоа ќе биде убава можност да се поминат час и половина со звуците на македонските изворни инструменти, да се чуе песната на песнопојците пензионери и да се проследи играта преку македонските изворни ора од Осоговијата на фолклорниот ансамбл кој работи во состав на Кочанската пензионерска организација. Серафимов го најави и гостувањето на музички групи, солисти и оркестри од Сдруженијето на пензионери од Кавадарци и Берово, со кои Кочанската пензионерска организација остварува плодна и мощна успешна соработка. Гостите од Кавадарци и Берово ќе се представат со песни и музика од Кавадаречкиот крај и Тиквешијата, како и Беровскиот крај и Малишевијата. Салата на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани, каде што ќе се одржи годишниот концерт, ќе биде затоплена за успешно следење на концертот, со кој Кочанската пензионерска организација прави ретроспектива на постигањата. Дотолку повеќе што токму овој фолклорен ансамбл со солистите и Народниот оркестар ја представуваше Република Македонија и Сојузот на пензионерите на Македонија на фестивалот на Третото доба, што на 1 октомври се одржа во Лјубљана,